Цивил Медија. Аце Коцевски, мислам, прогласен за најдобар два мандата за ова локална самоуправа. Да. Доста даде за градот и на основу тоа го гласавме и сега да биде, ама знаеш кога парата ќе удри и мозокот, не се мисли на народот, се мисли профитот да си го направи. Тоа е тоа, тоа си го реши. Ништо друго. Кои се локални проблеми што Се има проблеми. На пример? Имам еден пример, имам две дрва во дворот овде кај сум, кај шо е уред, над Моцарт. Па 6 години давам барање, дека беа на власт во МОР, давам барање за да се реши проблемот. Оти се многу високи, да дојдат да ги разрешат, имаат машина и тие работи. Комшијата загина од тоа дрво пред неколку месеци и така да. Пред неколку месеци? Да, да, да. И? Па падна од лесвицата назем, не пред мене, и почина. А вие имате поднесувано писмено барање? Пет писмени барања имам и никој не е одлучен. Уназад кажувам сега, за оваа сега, но ова не знам, ќе видиме што ќе. Поднесете повторно писмено барање? Не поднесувам писмено барање, него стапив директно со инспекторката за екологија. Обеќа дека ќе дојде и ќе ми се видат тие работи. Ја чисто можам да го оставам, ќе загине некој друг, ќе падне, коренот е плиток, високо е многу, борче е големо, огромно. Никој не. А да го сечеме, вика, ти не можеш да го сечеш, така ми одговара од Дервен кога беа на власт. Овие и така. Велес проблеми кои имам. Овој Аце Коцевски доста среди у градот. Мислам, сега овој мандат, еве го овие 2 години, е сасвим подруг, не е тој што бил. Да. Ја оти сега имав еден дуел со него, тоа викам, добро, ја се викам, зошто не правиш нешто? Те гласаме два пати порано. Па вика, што ме гласавте сега? Па сега ако дојде да те гласаме, да те гласаме. Да. Тоа е. Јас сум разочаран многу. Уназад многу години. Јас сум професионален возач, знам што е Европа. Многу знам што е Европа. Ја дојдов во ситуација, од Велес тргам со, ја држев Европа, а држев Германија, 40 години скоро, 40 години возев во фирмата Трансферот. Разочаран сум многу што ја од Велес тргам до Маđарска, кога влезе во Европската унија, ја до маđарска граница преку Србија одам 3 дена. Ја го бацував асфалтот на Европската унија, Маđарска да. Да. До горе немате никаква препрека, освен да застанете на граничниот премин, ни пасош, ни контрола, да си извадите винетка, карта за пат. Е, тоа е. Да. Нема, работа нема. Ден за ден живееш социјално. Што да ти кажам, власта, струи идат, сметки идат, татко ми зима 9 и 10 плата. И тоа на два пати ги зима парите. Ја не сум вработен, социјално зима. И тоа ако го укинат. И мора да се работи горе, тука не би го гледа. Нема работа? Нема работа, работиш, а не, малку пари, по 3600, 9, зависи. Не исплаќат минималната плата? Не, не. И сметки идат дома, само за струја многу големи. Порано идеа мало и сега 8, 9, зависи, 5000. Зависи. А татко ми не може со една плата да преживее. Ние двајца сме. Уште едно братче имам. Не може, не се преживува. И јас социјално што ќе земам? Вие да не земам социјално. Да. Барате работа? Барам, нонстоп. Може да барам сега горе, има испадна пасоши. Да. Бугарски имам луѓе со мене што живеат, 5-4 години. И тоа е, нема тука. С цела младина некна испаднам, на градов нема, во што има више город. Младите се селени сега. Да, моја генерација и сите се отидени горе, некои возат камиони, некои се оженети. Па не знам, цело време на работа, дома, саботи се работат, слаби плати, што да кажам друго. Тоа значи животен стандард Стандард за граѓаните? Да, слаб. Тоа. Слабо. Слабо. Ѓубрето го оставаат секаде, го растураат, Многу работи, не се собира така, не се како што треба. Требам долго време. А за администрацијата не се ажурни они, треба да и чекаш со сати да ти услужат они. За било што. Ние не сме задоволни од, Услугата ни од плати, ни од ништо. слаба. Па оваа власт што дојде, па ништо не. Не осеќате барем некоја промена? Сега што зимаме по 14, сега на 12 ни даваме. Нема промена. Е, тоа. Нема промена, ништо. Да, ништо нема промена. Само лаги. Сѐ е покачено, а платите и јадарката ти качи, не се осеќа, затоа што пак е качено. Дупло се качени трошоците, а не се сеќаваат. Мислиме дека биде нешто со платите повеќе, ама нешто ги намалија дури. Не е добро, треба малце и за општиот работник треба малце да се гледа, како што Не гледа за нив само. Не знам. Општо треба за цела Македонија малце да живее народот, значи животниот стандард да се подобри за сите граѓани на Македонија. Зашто одиме на работа? Значи треба со слаби плати. Може ли во Лозар да работиш или на текстил да работиме за 14 илјади? Народот умира на 50, 60, а они бараат до 64, до 62 да се работи. Тоа било 8, 7 по 20 Треба да ти пружи за да работи.